Културното и природното наследство на Република Чешка, заштитено од УНЕСКО, преку изложба на фотографии пристигна во Берово. Во Музеот на градот Берово, во присуство на амбасадорот на Република Чешка Мирослав Рамеш, беше отворена изложбата „Замоци, дворци и споменици на УНЕСКО во Република Чешка“, која ја сочинуваат 21 фотографија, од кои на 12 се претставени споменици на УНЕСКО во Чешка. Само со такви примери, со такви настани кои ги правиме во општината, можеме да го доближиме и нашето размислување, кое треба да биде еднакво и слично на размислувањето на граѓаните од Европа. Амбасадорот Рамеш потенцираше дека му е многу драго што во вака комплицирано време можеме да се запознаеме со проекти кои можат да ги зближат нашите земји, а заштитеното културно и природно наследство е заедничко на сите. Обележувањето на спомениците на овој начин е акт со кој целото светско општество изјавува дека се работи за нешто што е исклучително и единствено во целиот свет и дека се работи за нешто што е наше заедничко наследство, за кое се обврзуваме дека ќе го чуваме еден за друг во интерес на сите нас, народите на светот. Република Чешка, иако е релативно мала земја, има 12 споменици запишани на листата на културното и природното наследство. За амбасадорот Рамеш, посетата на Берово е од исклучително значење. Вашиот град Берово го избравме за изложба, бидејќи има длабока историја. Градот е прекрасен, благодарение на неговата преубава околина од борови шуми и природни богатства, со убави манастири и цркви и убавото Беровско езеро, а мене ми е драго што можев да го посетам. Изложбата во Музеот во Берово ќе биде отворена до 28 април.